Славче Велковски повеќе не е дел од тимот на Брегалница, додека голманот Талевски и покрај шестмесечната суспензија ќе остане во Штип. Велковски и управата на штипскиот праволигаш спогодбено се разделија. Што се однесува на случајот со голманот Талевски, Металург преку соопштение до јавноста ги образложи причините за суспензиите на фудбалерите кои се согласно правилниците и прописите на Фудбалската федерација на Македонија. Но сепак, од клубот не сакаат да бидат пречка за идните кариери на фудбалерите и покрај сериозните вложувања во минатото во нив. Па, наредниве денови се очекува и дефинитивен заеднички договор. Брегалница будно ќе ја следи разврската на овој случај, но и покрај сè, Талевски останува во Брегалница. Фудбалерите на Брегалница во моментов се на подготовки во Дојран, каде што се подготвуваат за вториот дел од сезоната. Таму и покрај најавените три пријателски средби, сепак ќе се одигра само една поради недостиг на екипи. Средбата е закажана за во недела со почеток во 12 часот против Хоризонт Турново. Нов фудбалер на Брегалница најверојатно ќе биде и Велинов. Нова информација потврда ќе добие утре.